Делот над Првареот од 14-тото коло на втората лига овој викенд се одигра на терени полни со вода, но и во такви услови се одиграа сите надпревари, за разлика од трета лига каде се одигра само еден надпревар, а сите останати беа одложени. Во Радовиш екипата на Детонит Плочковец дојде до триумф над Башкимиот со 3-1, со што Радовишиња продолжуваат побојничката серија на резултати и одново се наметнуваат за горен дел од табелата. Башкими прв поведе, а домашниот тим преку пресвар дојде до 2-1 на полувреме. Во финишот на мечот со гол од белата точка Радовишиња ги постави конечните 3-1. Од аспект на фудбалската игра, Детонит Плочковица беше поопасен од прекини, а овој меч кој се пренесуваше на Ебнет Спорт можевте да видите во какви услови се играше, каде што било фудбалско тешко се спроведуваше. На Ебнет телевизија можевте да го следите над преворот меѓу Солово и Каменица Саса, каде рударите со 1-3 запишаа нова победа, со тоа во моментот се во најдобра форма последните 5 надпревари, односно тимот од Каменица има 5 победи во низа. Ваквиот резултат не моди во прилог на Солово, кој ќе води одново тешка борба за опсток. Борец продолжил нижи порази, откако Велес на домашен терен беше поразен од Белазија со минимални 0-1. Брегалница на градски стадион во Штип го доби Охрид со резултат од 2-0, со што продолжил по патот за враќање во прва лига заедно со лидерот Македонија Ѓорче Петров, од кој славеше со минимални 1-0 на Тарсими. Скопје со резултат од 2-0 славеше над екипата на Новоци на домашен терен, каде и овде беа условите тешки за фудбалска игра, а па Кожу се врати на побојничките патеки, од кој минимално со 1-0 ја доби победа. Вардар неготил на домашен терен со убедливи 6-1 го декласираше енергијата вардарскиот Богданци. Во однос на табелата Македонија Ѓорче Петров е на врвот со 35 болови, а пак Брегалница е втора со 33 болови. Башкими е трет во бараж зоната за прва лига со 29 болови. Арсими е на четвртото место со 26 болови, а пак Саси и Детонит Плочковица го делат петото место со по 24 болови. Кожув е седми со 21 бод, колку што има Јохрид кој е место подолу. Скопје е девети со 19 болови, колку што има Беласица. На 11-тото место е Новоци со 17 болови. Вардар Неготино е место подолу со 14 болови, а пак Победа е 13 со 13 болови. Осогов е во бараж зоната за опсток со 8 болови. Борец е предпоследен во зоната за директни спаѓања во трета лига со 5 бодови, а Вардарски е на дното со само 2 бодови.